Штипските атлетичари го трчаа протесниот круг за спас на единствената атлетска патека во источниот регион. Тие се исплашени дека оваа патека ќе биде уништена со новата реконструкција на стадионот, бидејќи во јавноста се појавија информации дека проектот не предвидува и изградба на нова патека. Ова беше причина вчера вечер членовите на атлетскиот клуб Брегалница преку протесни кругови да го изразат своето незадоволство. Секако го поддржуваме реновирањето на градскиот стадион, но се залагаме и атлетската патека да остане во рамките на истиот овој стадион. Бараме надлежните што поскоро да го објават проектот, да видиме дали патеката ќе остане во склоп на стадионот, бидејќи како што знаеме од досегашните искуства, доколку се почне со реконструкција, враќање назад нема. Ова во прашање ја доведува иднината на атлетиката во Штип, зошто без патека атлетичарите нема каде да тренираат. Маратонското трчање тражи побрзо темпо, нели? Тражи простор. Сега не можеме ние дека луѓето се шетат и ние да трчаме. Да се трче по патиштата е малку ризично. Може нешто да те закачи, нешто или оно, не? Плюс тоа се обавуваат секојдневни тренинзи. Тренинзите се изведуваат на оваа патека на стадионот и доколку се уништи патеката, ќе нема добри тренинзи и со тоа атлетскиот клуб ќе има помалку успех во Штип и помалку ќе биде истакнат во Македонија и пошироко. Сегашната патека е со должина од 400 метри и изградена во 1978 година како подарок од тогашна ЈНА, а во употреба беше пуштена за време на одржувањето на армиското првенство. Од тогаш до сега, таа е место на тренинг на многу атлетски генерации. Во моментов на него тренираат атлетичарите на атлетскиот клуб Брегалница. Нивни членови се редовни учесници на сите атлетски манифестации и маратони во земјата и странство и оттаму се враќаат со освоени медали. Токму и поради ова, за членовите на атлетскиот клуб Брегалница воопшто не е неважно дали на новиот стадион ќе има или не атлетска патека.